Општина Кочани ја распише објавата за доделување награда за неуспешен земјоделец на Општината Кочани, која е востановена во рамките на манифестацијата Денови на Кочанскиот Орис. Наградата може да добие евидентиран земјоделски производител кој има остварено надпросечни приноси на одредена земјоделска култура. Право да предлагаат кандидати за наградата за неуспешен земјоделец во Општината Кочани имаат земјоделци од Општината, урбаните и местните заедници, надлежните органи од областта на земјоделието, подрачната единица за земјоделство, Агенцијата за поттикнување на развојот на земјоделството, научни установи од областта на земјоделството, Асоцијација на земјоделците на Општината Кочани, трговски друштва чија дејност е од областта на земјоделството и членови на Советот на Општината Кочани. Наградата за неуспешен земјоделец на Општината Кочани е парична и ќе биде доделена на 4 октомври во селото Прибачево на завршната манифестација од Деновите на Кочанскиот Орис. Предлозите треба да бидат образложени и доставени во писмена форма до Општината Кочани на адреса улица Раде Кратовче број 1 или во едношалтерската канцеларија на Општината. Објавата трае заклучно со 28 септември 2015 година.